Почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте на дерби на преворот од првата ракометна лига помеѓу ракометарите на Куманово и екипата на Младост од Богданци. Исклучително важен напревар за екипата на Куманово, која ќе се обиде денеска да забележи победа, која му дава реални шанси да избие на второто место на табелата. Ќе потсетиме до сегашниот тек на првенството. Екипата на Куманово има учинок од 6 победи и 2 порази, додека екипата на Младост Богданци е нешто подобра, односно има скор 6 победи, една нерешена средба и ниту еден пораз. Значи со еден збор денеска голем предизвик за ракометарите на Куманово, кои ќе треба да покажат дали имаат потенцијал и квалитет за високи дострели во оваа сезона во првата ракометна лига. Вообичаено на почетокот на овој директен пренос составите на двете екипи. За гостинскиот тим Младост Богданци, голманскиот тандем со број 12 Горан Паунков и со број 16 Петар Джишев, потоа со број 5 Мите Стоилов, понатаму број 7 Илија Динов, број 9 Јован Гетов, број 10 Горан Лисичков, број 13 Никола Гоглев, број 14 Славчо Чалев, број 15 Митко Мадин, број 17 Мартин Ташков и со број 18 Ристо Узунчев. Тренер на екипата е Митко Шутарев. За екипата на Куманово вообичаениот состав кој настапуваше во изминатите кола во домашното првенство, а тоа се со број 1 голманот Дарко Георгиевски, потоа третиот голман Стефан Ристич, вториот голман Виктор Петковиќ, потоа со број 22 Иван Стојановски, број 6 Стефан Кузмановски, број 7 Новица Денковски, број 8 Давид Светковски, број 9 Владко Тасовски, број 11 Давид Кузмановски, број 13 Андреј Миладиновски, број 14 Даниел Трачевски, број 18 Давид Спасич, број 19 Мартин Ангеловски, број 2 Бојан Клековски, број 24 Дамјан Цветковски и со број 55 Марио Наумовски. Судијска двојка на денешниот напревар, тоа се браќата близнаци Дејан Георгиевски и Димитар Георгиевски, додека делегат на овој напревар е Русија Наумовски, сите тројца се од Скопје. Го видовме првиот напад за екипата на Куманово, кој заврши неуспешно. Во напад е екипата на Младост од Богданци, значи се работи за исклучително квалитетен и силен противник. Ракометарите на Куманово ќе мора да вложат максимални напори доколку сакаат денеска да забележат победа. Ќе повторам уште еднаш, нема да биде воопшто лесно, меѓутоа екипата на Куманово покажа во неколку надпревари во ова првенство дека знае да игра на резултат. Иако е доста млада, оваа екипа сепак има квалитет кој мислам дека денеска може да ги донесе посекуваните 3 бода на своето конто. Еве, гледате и почетокот доста интересен и возбудлив. Домашниот тим уште од првата минута заигра остро во одбраната. Ја регистрираме и првата лекарска интервенција на овој напревар со број 10 на повреда се жали Горан Лисичков. Тој е главниот мотор во екипата на Младост, креатор на играта на гостинскиот тим. Еве, по само минута и пол се жали на повреда. На негово место со број 7 е Илија Динов. Очекуваме да продолжи на преворот во секој момент. Дека се работи за силна екипа. Тимот на Младост покажи во минатото коло кога на домашен терен го декласира вториот тим на Вардар со 7 голови разлика. На головото на Куманово денеска е на преворот и го започнува Дарко Георгиевски. Одлична интервенција на Андреј Миладиновски. Фаулиран беше Динов. И веќе судиите подигнаа рака во пасивен напад, меѓутоа одличен удар. Прв гол
на Никола Гоглев. Веднъж ще вратя Тасевски, 1:1. Значи денеска много е важно бековите на Куманово да одиграат на високо ниво. Знаете, тоа е ударната двојка Ангеловски и Тасевски, па тука и Цветковски. Мора да бидат денеска во елемент, да бидат ефикасни. Секако и голманите ќе треба да завршат поголем дел од работата. И како клучен фактор може би денеска ќе биде играта во одбраната. Да не им се дозволи на гостите да ја наметат својот игра. Еве сега првата интервенција на Дарко Ѓоргиевски, еве шанса Куманово да поведе. Тасевски. Кузмановски, Миладиновски. Тасевски. Ова од блок топката излегува набрз, судиите подигнаа рака, ќе мора да се забрза овој напад на екипата на Куманово. Еве добра комбинација и седмерец. Еве го и првиот жолт картон. Признава таму прв жолт картон Митко Мацин. Сигурен Миладиновски, Куманово води со 2:1. Не сме да го забравиме ниту Миладиновски, кој на неколку напревари од домашното првенство и прикаже изворени партии. Неговата игра исто така ќе биде многу важна за конечниот резултат на овој дерби напревар. Напад на Младост. Тоа е пробивање, еве контранапад на домашниот тим. Миладиновски. Изворен гол. Втор за Владко Тасевски. И еве Куманово од 0:1 прави мини серија од 3 гола, води со 3:1. Помина нешто повеќе од 5 минути во првото повреме. И натаму на повреда се жали главниот организатор на играта Горан Лисичко, меѓутоа еве забележувам дека ќе се врати наскоро во тимот на Младост, главниот организатор на играта. Значи не се работи за посериозна повреда, ќе може да го продолжи на преворот. Исто така опасен играч во екипата на Младост е ракометарот со број 5 Мите Стоилов, корпулентен играч, има стравотен удар и мислам дека тука одбраната треба да биде сконцентрирана на тимот на Куманово на овој денешен напревар. Стоилов. И убав гол од крилна позиција со број 7, прв погодок за Илија Динов. 3:2 води Куманово. Тасевски. Штета, овој удар заврши во дирекот. Миладиновски и нема прекршок. Топка за гостинскиот голман Горан Паунков.
Забележувам се загрева во екипата на Младост со број 18 Ристо Озунчев и тој ќе треба да влезе во игра. Стоилов имаше среќа екипата на Куманово. Останува гостинскиот тим во напад. 3-2 води домашниот тим. Дерби напревар, 9-то коло од првата ракометна лига на Македонија. Стоилов. Добро затворен од Ангеловски. Мора да играат домашните тим, играчи агресивно во одбраната, да не им дозволат на гостите да ја развијат својата игра и мислам дека тогаш ќе биде многу полесно да се стигне до победата на овој напревар. Стоилов. Да видиме сега што велат судиите. Еве опомена со број 8 Давид Цветковски. Она што е најважно, топка за екипата на Куманово. Еве совети добива првиот голман на домашниот тим Дарко Георгиевски од тренерот Љубиша Димковски. За сега Георгиевски има една интервенција. Забележувам таму Миладиновски нешто разговора со судиите. Не треба да се дискутира, треба да се мисли на овој напревар. Сега недоразбирање помеѓу Тасевски и Ангеловски, пропадна оваа шанса Куманово да зголеми на 4:2. Измена во гостинскиот тим. Излегува Чалев на местото, на негово место со број 15 Митко Мацин. Лисичков, Гоглев, Стоилов. Добро замислена комбинација, меѓутоа да видиме топка за Младост. Лисичков. Имаше таму удар по рака. Се слушна дури и овдека на нашата коментаторска позиција. Сосема исправна одлука на судиите, топка за гостинскиот тим. Гоглев. Фаулиране со број 7 Илија Динов. Лисичков. И сега судиите најверојатно ќе ја подигнат раката, ова веќе треба да биде пасивен напад. Така е. Убав гол. Никола Гоглев, втор за него, 3:3. Помина 10 минути и 30 на секунди од првото полувреме. Дерби напревар, Куманово Младост Богданци, директен пренос. За сега добра игра на двете екипи. Домашниот тим водеше со 3:1, меѓутоа сега серија од 2 гола, 3:3 еве шанса. Гостите да зголемат на 4:3, токму тоа се случи. Втор гол на Илија Динов. Еве едно невнимание во играта на Куманово, грешки во нападот и тоа гостите максимално го искористија. Ќе мора малку да се смири играта, не треба да се игра брзоплето. Кузмановски. Тасевски овдека треба да има исклучување. Груб прекршок, така е сосема исправна одлука на судиите. 2 минути пауза за Илија Динов. Втор седмерец за Куманово и повторно Андреј Миладиновски. Сигурно рутинерски Миладиновски, негов втор гол
4:4. Младост ќе има игра с помалку во наредните 1 минута и 30 на секунди. Узунчев, Лисичков. И сега таму без некоја поголема причина прекршок прави Давид Цветковски, исклучене 2 минути и сосема во право реагира и домашниот тренер. Мислам дека немаше ама апсолутно никаква причина да се прави ваков без потреба прекршок и сега силите на теренот се израмнети. Некако малку нервозно делуваат домашните ракометари во овие моменти. Ќе мора малку да се смират. Узунчев. Ево ја втората интервенција на Дарко Георгиевски. Ангеловски го чекаме неговиот гол, се уште го нема. Изворена асистенција и штета. Прва интервенција и на Горан Паунков, гостинскиот голман. Лисичков, Гоглев. Одличен прекршок на Андреј Миладиновски. Гоглев, уште еднаш одлично затворен. Бара гостинскиот тренер Митко Шутарев да си игра малку побрзо во нападот. И сега Младост се комплетна, Куманово им игра с помалку. Уште 30 на секунди. Стоилов. И убав гол Лисичков. Сепак се извинувам, тоа е прв гол за Узунчев. Младост води со 5:4. И во овој момент Куманово е комплетно. Прекршок направи Мите Стоилов. Ангеловски. Цветковски. Слабо биеше кон противничкиот гол, еве и ова шанса пропадна за Куманово. Половина од првото полувреме, 15 минути, Куманово 4, Младост 5. Минимално водство на гостинскиот тим. Стоилов, Лисичков, Гоглев. Девет метри. Ова се чекори. Не го забележа тоа стоите. Стоилов и каков гол. Катастрофална реакција на Дарко Георгиевски. Прв гол за Мите Стоилов и Младост има најголемата предност. Води со 6:4. Ангеловски, Тасевски, Кузмановски, Миладиновски, Цветковски, односно Кузмановски, се извинувам, па уште еднаш Ангеловски, еве го првиот гол. И жолт картон за Лисичков. Значи, уште еднаш ќе повторам, многу е важно бековите на Куманово денеска да бидат расположени, да имаат свој ден и тогаш ќе биде секако многу полесно на овој дерби напревар. А сега на голот на Куманово е младиот Стефан Ристич.
Стоилов. Слаб удар. Покрај левиот дирек биеше Гоглев, еве шанса Куманово да изравни. Ангеловски од тешка позиција гол. Втор за Мартин Ангеловски. Реагира гостинскиот тренер Митко Шутаров. 6:6, 16 минути 52 секунди од првото полувреме. Може да кажеме дека гледаме цврс и неизвесен напревар, барем во овој дел на преворот. Нема да биде лесно, реков и во најавата, екипата на Младост има одличен учинок во овој дел од сезоната, 6 победи, една нерешена и ниту еден пораз. Значи се работи за цврста и незгодна екипа, додека екипата на Куманово има 6 победи и 2 порази. Ако победи денеска, тогаш ќе се доближи на само еден бод на екипата на Младост од Богданци, но да се очекаме до крајот има уште многу. Доправа ќе гледаме неизвесен ракомет на овој дерби напревар. Оно што е добро, проработи главниот поентер во екипата на Куманово, еден од главните поентери Мартин Ангеловски. Добро го почна на преворот и Тасевски, а очекуваме да проработи и третиот голгетер во екипата на Куманово, Давид Кузмановски. Малку влага на паркетот, ќе биде се во ред и очекуваме судиската двојка, браќата близнаци Дејан Георгиевски и Димитар Георгиевски да дадат знак за продолжение на овој напревар. За сега судиската двојка добро си врши својата работа. И натаму има проблеми со паркетот, очекуваме да продолжи на преворот во секој момент. Инаку во екипата на Куманово до сега интересно по 2 гола Владко Тасевски, Андреј Миладиновски и Мартин Ангеловски. Од друга страна, кај екипата на Младост Богданци, по 2 гола Илија Динов, Никола Гоглев, а по 1 Мите Стоилов и Ристо Узунчев. Куманово до сега изеде 2 удари од 7 метри, двата ги реализира Андреј Миладиновски. Мислам дека сега секи биде во ред со паркетот, ќе продолжи овој дерби напревар. А што се однесува до екипата на Куманово, оваа сезона го реновираше тимот и успеа да доведе некои квалитетни ракометари. Добро е формиран костерот на тимот и оваа сезона домашниот тим прикажува одлични партии. Да не беше оно несреќен пораз во Скопје во првото коло во Чаир, екипата на Куманово сега ќе имаше уште подобар учинок во домашното првенство. Меѓутоа, да се надеваме дека до крајот на првенството ќе продолжат со ваквите добри игри и
ќе се наметнат како главен претендент за влез во Суперлигата. И еве сега повторно, не знам зашто се работи, паркетот тука нешто не е вообичаено. Ке мора да се интервенира, значи по трети, четврти пат. Еве се вклучи и сите ракометари помагаат да се целата оваа ситуација реши и да може на преворот нормално да се одржи барем до крајот на полувремето, а потоа мислам дека и ова работа ќе биде санирана. Лисичков, Гоглев, Лисичков, Стоилов. Судиите ја подигнаа раката и гостинскиот тим ќе мора да го експресно заврши овој напад доколку сака да не му биде одземена топката. Среќа за домашниот тим биеше покрај десниот дидот Никола Гоглев, еве шанса Куманова повторно да поведе на овој напревар. Ангеловски. Тасовски бара да се смири овој напад и нормално нема причина да се брза. Треба да се оди на сигурна реализација. Кузмановски, Тасовски, Ангеловски. Еве го првиот гол. Првиот гол за Давид Кузмановски. И домашниот тим води со 7:6. Од прилике 19-та минута од првото полувреме. Лисичков, Стоилов, Лисичков, Узунчев, Стоилов. Сега имаше таму еден мал прекршок. 9 метри за младост. Узунчев. Еве го и првиот седмерец за гостинскиот тим. Со број 7 Илија Динов ќе бија на голот на Куманово ветеранот Виктор Петковиќ. Еве го неговото искуство што значи за оваа екипа на Куманово, прв негов одбранет удар. Прво негова интервенција, останува младост во напад. Узунчев. Среќа за Куманово, меѓутоа не успее да ја прифати оваа топка. Кузмановски, мислам дека премногу му дозволуваат на Узунчев да влезе слободно, да има чиста ситуација да бие. Ке мора да се многу повеќе внимава на него. И сега каква грешка таму на Лисичков, имаше чиста ситуација, контранапад на Куманово. Не стигна оваа топка до Даниел Трајчевски. Пробивање на Ангеловски. На голот на Куманово се враќа младиот Стефан Ристич. 21 минута,
дерби напревар, Куманово Младост 7-6. Узунчев, добра интервенција на Андреј Миладиновски. Кружен нападјач во екипата на Младост е Митко Мацин. Брани Ристич, еве шанса за против напад. Тасевски. Одлична интервенција, уште еднаш, еве да видиме и нова успешна реакција на Горан Паунков. Досега има вкупно 3 интервенции. Домашниот голман Дарко Ѓорѓиевски има 2, исто толку има и Стефан Ристич. Стоилов. Бузунчев. Стоилов. Да видиме сега за кого ова топка за Младост. Многу малку голови паднаа во ова прво полувреме, за 23 минути само 13 гола. И сега Трајчевски прави прекршок. Тоа ќе биде втор седмерец за Младост. Првиот не го реализира. И повторно на голот е ветеранот Виктор Петковиќ. Успеа со број 13 Никола Гоглев, негов трет гол, изравнување 7-7. Тасовски Ангеловски, измена во екипата на Куманово со број 7, во игра Новица Денковски. Трајчевски, Ангеловски, нова интервенција на Паунков, четврта. И нормално реагира домашниот тренер Љубиша Димковски, бара тајмаут. Мора малку да се смири неговиот тим, иако резултатот не е толку лош, 7-7. 23 минути и 21 секунда помина од првото полувреме. Куманово игра, може да кажеме, добро. Меѓутоа, мислам дека некако крилните играчи слабо се искористени во домашниот тим, но да се надеваме дека во продолжението пред се Миладиновски ќе добие повеќе топки и ќе успее да поентира кон голот на Горан Паунков, кој во последните 3-4 минути одлично брани и успеа за кратко време да нанижа 3 интервенции. А нормално се очекува и од кружните нападјачи да бидат поефикасни. За сега од таа позиција нема ниту еден гол екипата на Куманово. Тасовски, Ангеловски, Трајчевски, Ангеловски, Кузмановски, Ангеловски. Еве, изворен влез, меѓутоа чуда прави на голот Паунков во овие моменти. Останува 7-7 до крајот на првото полувреме, уште 6 минути. Куманово 7, Младост 7. Узунчев, Лисичков, Стоилов. Стоилов.
топовски удар, немоćен е Ристич, втор гол за бекот на Младост и одново гостинскиот тим води 8-7. Тасевски, Кузмановски. Одлично таму беше изблокиран од Мартин Ташков. Кузмановски. Тасевски и нова интервенција на Паунков. Среќа оваа топка не стигна до гостинскиот ракометар, инаку најверојатно тоа ќе беше сигурна реализација. Еве шанса Куманово да изравни. Мора таа топка да кружи многу побрзо, бавно играат во нападот од домаќините. Миладиновски. Штета покрај левиот дирек. Иако реално беше доста откосо ова ситуација за удар, останува 8-7. Стоилов. Лисичков. Гоглев, Лисичков. Па уште еднаш Стоилов. Брани Ристич. Стоилов уште еднаш. И сега какво невнимание во одбраната. Елегантно прв гол на Горан Лисичков. И одново Младост ја враќа на највисока предност од 2 гола, води со 9-7. Меѓутоа несовладливе Паунков, веќе негова 7-ма интервенција. Ќе мора да го сменат начинот на удари кон голот на Паунков. Едноставно домаќините го разбранија гостинскиот голман и во овој моменти тој делува мощно расположено. До крајот на првото полувреме, 3,5 минути. Дерби напревар, 9-то коло, Куманово Младост, 7-9, директен пренос. Да видиме сега дали домаќините ќе успеат да се одбранат. Не спее да се дозволи Младост да замине на полувремето со некоја поголема разлика, тогаш ќе биде многу потешко да се брка резултатот во второто полувреме. Еве сега шанса да видиме Миладиновски гол. Трет гол за Андреј. 9-8. Една мала грешка на семафорот, сега тоа е коригирано. Нова интервенција на Ристич. Почна и голманите на Куманово да бранат, тоа е секако многу добро. Не стигна ова топка до Трајчевски. За прв пат во игра во екипата на Куманово младиот Бојан Клековски на местото на Тасевски, односно на средином на Кузмановски. Тасевски. Еве го и голот, многу важен за Мартин Ангеловски, трет за него. И еве Куманово на брзина прави серија од 2-0, израмнува на 9-9. Лисичков, Стоилов.
Контранапад, да видиме Миладиновски, чиста ситуација, гол. Куманово води со 10:9. Четврти гол за Андреј Миладиновски. Еве на брзина домашниот тим се врати експресново на преворот, а до крајот на првото полувреме уште 30 на секунди. Сега треба домашниот тим да се обрани во овој напад. Подршка од малобројната публика во спортската сала. Според моја проценка, овој напред го следат некаде околу 300 гледачи. Меѓутоа, невнимание во одбраната и уште еднаш многу лесен гол на Гоглев, четврти за него. Има време, уште 12 секунди за овој напад. Меѓутоа, ќе мора да се игра побрзо. Нема ништо, крај на првото полувреме, изедначен напред во дербито Куманово Младост Богданци 10:10. Почитувани гледачи, сега следува вообичаената пауза од 15 минути, па ќе се чуеме на почетокот на второто полувреме. Првиот напад за домашниот тим неуспешно беше реализиран. Нова интервенција на Горан Паунков. Мора да кажам, според моја проценка, тој е најдобриот поединец на овој напред во првото полувреме. Ова е веќе негова 8 интервенција. Едноставно им задава многу проблеми на домаќините. Таму некаде од 20-та минута почна да го чува одлично головот на Младост, а Куманово немаше лек за него, меѓутоа да веруваме дека во вториот дел домаќините во нападот ќе најдат концепт како да бидат поефикасни и да забележат многу важна победа на овој напревар. Во екипата на Младост во првото полувреме најефикасен е Никола Гоглев со 4 голови, додека во тимот на Куманово непрецизен е Андреј Миладиновски со исто така 4 голови. Фаулиран беше Мартин Ангеловски. Денковски, Ангеловски, еве прва одлична топка за Трајчевски и трета седмереца за екипата на Куманово. Она што е добро, второ исклучување на овој напревар за Илија Динов. Трета седмерец за Куманово. И еве Миладиновски не успева, прво негово промашување. А ја запишуваме веќе 9-та интервенција на Горан Паунков. Составот на Младост, они од првото полувреме. Со број 18 тој е Узунчев, Стоилов, па уште еднаш Узунчев, Стоилов, нема прекршок, топка за Ристич, бара Димковски да се игра мирно во нападот, да не се брза. Денковски, добар прекршок на Младост. Меѓутоа, нова интервенција на Паунков. Ангеловски, Тасовски, Миладиновски на спротивната страна. Меѓутоа, чуда прави Паунков. Единаесета интервенција останува 10:10. А гостинските ракометари уште 33 секунди ќе имаат играч помалку. Шири раце е тренерот на домашниот тим Љубиша Димковски.
Брани Ристич. Негова четврта интервенција, еве шанса за Куманово, конечно да постигне гол. Во овој момент екипата на Младост е комплетна, домаќините не успеа да искористат предноста, игра с повеќе. Еве конечно гол. Мартин Ангеловски, четврти погодок за него. Куманово води со 11:10. Узунчев, Лисичков, Стоилов. Лисичков, Узунчев, Стоилов. Брани Ристич и имаше таму играње со нога. Топка за Младост. Миладиновски. Чиста позиција и нова интервенција на Паунков, веќе загрижува неговата изворена партија. Им создава главоблоки на ракометарите на Куманово, меѓутоа е подршка и од тренерот Димковски и од целата клупа на домашниот тим. А сега проектил Узунчев, негов втор гол, 11:11. Извореден гол на Миладиновски и исклучување ќе има. Со број 13, 2 минути пауза за Никола Гоглев, а она што е најважно, пети гол за Андреј Миладиновски. И се разбира ново водство за екипата на Куманово, 12:11, меѓутоа домашниот тим во наредните 2 минути ќе има игра с повеќе. Сега мислам дека ова е шанса Куманово малку повеќе да се одлепи. И сега невнимание во одбраната, многу лесно таму помина Илија Динов, нов седмерец за гостинскиот тим, ќе бие Горан Лисичков. Добре, нема гол. Контранапад на Куманово. Миладиновски, Кузмановски, Трајчевски е отворена комбинација гол. Ова му треба на Куманово, малку да игра преку своите клучни напајачи. Прв гол за Трајчевски. 13:11 води домашниот тим. Екипата на Младост од 3 седмерци, 2 промаши, 1 погоди. И сега без поголема причина Ангеловски прави прекашок, 2 минути исклучување. Некако немате концентрација во овие битни моменти од на преворот. Сега Куманово има игра с помалку, а гостинскиот тим ќе биде комплектен за 45 секунди. Стоилов. Фаулиране Илија Динов. Стоилов. Горан Лисичков, Динов, Узунчев. И уште еден прекашок. Помина 8 минути од второто полувреме. Куманово води со 13:11. Ова е директен пренос од дерби на преворот помеѓу ракометарите на Куманово и Младост Богданци. Стоилов.
Узунчев. И сега би рекол ефтин гол. Ристич немочен. Трет гол за Узунчев. (13-12) за екипата на Куманово. Домашниот тим уште 40 секунди ќе има играч помалку. И одново во игра влегува Бојан Клековски. Кузмановски. Тасовски. Денковски. Клековски. Кузмановски. Милодиновски. Штета. Домаќините бараат пенал. Мислам дека не се во право, играта продолжува. Стрилов. Убав гол и 13-13. Куманово во овие моменти е комплетно. Трет гол за Стрилов. Ангеловски. Милодиновски. Ангеловски гол. Пети гол. Ја регистрираме интервенцијата број 13 за Горан Паунков. Доколку не беа неговите одлични интервенции, мислам дека Куманово имаше далеку поголема предност на овој дерби напревар. Поминаа 10 минути од второто полувреме и натаму неизвестен напревар, а сега убав пробив и гол на Рицичков во вторна на преварот. 14-14. Тасовски, Ангеловски. Немаше среќа Ангеловски, топката во дирекот завршува надвор од теренот. Шанса за Младост да поведе. Стоилов. Ова е нов седмерец и да видиме дали ќе има ново исклучување, така е. Две минути пауза за Новица Денковски. Четврти седмерец, овој пат ќе бие Никола Гоглев. Брани Петковиќ, втор негов одбранет удар. Ќе биде драгоцено неговото искуство во овие важни моменти за надпреворот. Втор одбранет седмерец за Виктор Петковиќ. Еве шанса Куманово да поведе, иако има играч помалку, уште 1 минута и 30 секунди. Ангеловски, Тасевски, Кузмановски, бара таму топка. Тасевски, веќе полого време го нема во нападот Кузмановски. И сега какво недоразбирање таму. Не функционира нападот добро во второто полувреме. Петковиќ уште еднаш интервенција. По 4 интервенции има Виктор Петковиќ и Стефан Ристич, а 2 има Дарко Георгиевски. А сега извореден потек. Трет гол за Илија Динов и еве одново Младост се води 15-14. Куманово уште 27 секунди ќе има играч помалку.
слабо соработуваат бековите на домашниот тим во второто полувреме, ќе мора драстично да се менува играта во нападот. Ангеловски. 14-та интервенција на Паунков. Бара измена Кузмановски. Куманово во овој момент е комплетно. Стоилов, Лисичков, Узунчев. Лисичков, Стоилов. Бара таму топка, кружниот нападач Мацин. Узунчев, добра интервенција на Трајчевски. Лисичков. Брани Петковиќ, одлична интервенција. Ова треба да биде мотив за екипата на Куманово. Избегува Кузмановски, во игра Клековски. Пета интервенција на Петковиќ. Во екипата на Куманово за прв пат на денешниот направа со број 55 Наумовски. Тасевски. Клековски, изворен гол. Прв на денешниот направа, меѓутоа многу важен. 15:15. До крајот на преворот 15 минути и 30 секунди. Да видиме сега дали Петковиќ ќе биде човекот на одлука на овој направак, голманот на Куманово. Домашниот тренер бара многу почваст игра во одбраната, постојано довикува до своите ракометари. Стоилов. И да видиме, имаш играње таму со нога, признава Наумовски. Ова е прекршок во напад, еве шанса за Куманово. Тасевски. Ке се врати во игра Миладиновски. Малку зема здив крилниот играч на Куманово. Клековски, Трајчевски, Тасевски, потребен е неговиот гол. Тасевски, меѓутоа брани Миладиновски. Клековски, Ангеловски, Клековски уште еднаш, Трајчевски, Тасевски. Топка за Трајчевски, имаше таму прекршок, добро замислена комбинација, меѓутоа штета што не стигна ова топка до кружниот нападач на Куманово. Тасевски, Клековски и очекувано Љубиша Димковски, тренерот на Куманово, бара тайм-аут. До крајот на преворот 14 минути, Куманово младост 15:15. Нема да фрлиме мал поглед на стрелците на преворот во екипата на младост. За сега најефикасен Никола Гоглев со 4 гола. По 3 гола има Мите Стоилов, Илија Динов и Ристо Зунчев. Горан Лисичков 2 и така натаму. Меѓутоа, најдобар поединец во гостинскиот тим секако е феноменалниот голман Горан Паунков, кој досега има фантастични 15 интервенции. Во екипата на Куманово, Миладиновски 5 гола, Мартин Ангеловски 5, 4 гола, односно 2 гола има Виктор Тасевски, по еден имаат Даниел Трајчевски, Бојан Клековски и така натаму. Што се десува до голманите во екипата на Куманово, 5 интервенции Виктор Петковиќ, 4 Стефан Ристич, а 2 интервенции има
уште на почетокот на преворот, првиот голман Дарко Ѓоргиевски. Продолжува на преворот, напад за Куманово. Наумовски, Тасевски, тоа е седмерец. Ке има и 2 минути, најверојатно, така е. 2 минути пауза за Ристо Зучев, еве по полого време конечно еден одличен потек на Владко Тасевски и да видиме сега седмерецот ќе го изведе Бојан Клековски. Одлично, рутинирано, прецизно, втор гол за Клековски. Ова беше четврти седмерец за Куманово, 3 реализира, 1 не успеа и она што е најважно, домашниот тим победува со 16-15. Интервенција на Петковиќ. И нова интервенција, меѓутоа удар од 9 метри. Сега треба да се биде внимателен, да не се направи некој прекашок без некоја поголема причина, да не се заработи случување. Уште 1 минута и 10 секунди, Куманово има играч повеќе. Добра интервенција на Трајчевски во вистински момент. Сега судиите ќе ја подигнат раката за пасивен напад. Стоилов. И да видиме сега, еве. Тоа што го зборев, сепак се случи. 2 минути пауза за Стефан Кузмановски. Сега силите на теренот се израмнети. А до крајот на мечот нешто повеќе од 12 минути. Куманово младост 16-15 во дербито на 9-то коло од првата ракометна лига на Македонија. Одличен прекрш, одличен старт на Андреј Миладиновски и мислам дека овој напад веќе предолго трае на гостинскиот тим. Фаулиран беше Никола Гоглев. Стоилов. Петковиќ, изворена интервенција. Трајчевски. Добро е таму затворен. Енергичен е Трајчевски да ја земе ова топка, веднаш да организира напад. Во овој моменти младост е комплетен, додека екипата на Куманово уште 1 минута ќе има играч помалку. Излегува Трајчевски, во игра влегува Кузмановски. Сега домашниот тим игра без кружен нападјач. Тасевски, Миладиновски. И сега какво невнимание на Наумовски. Жестоко реагира домашниот тренер Љубиша Димковски. Меѓутоа, играта продолжува. Стоилов, добра интервенција на Миладиновски. Уште 15 секунди, Куманово ќе биде комплетно. Сега треба да го издржи овој налет на младост. Миладиновски, еве шанса да видиме. Тасевски, ова мора да се реализира. Меѓутоа, неверојатно. Шеснаесета интервенција и сега неверојатно жестока реакција од ветеранот голманот Петковиќ, се лути на Тасевски. Едноставно овој напад мораше да биде реализиран.
до крајот на преврот уште 10 минути. Стоилов, Узунчев, Стоилов. Добра реакција Тасовски, да видиме сега дали во вториот обид ќе биде прецизен. И гол! Многу важен гол за Куманово. Трет гол за Владко Тасовски. И по полого време екипата на Куманово има 2 гола предност на точно 9 минути и 42 секунди до крајот на овој напревар. Се очекуваше тежок напревар. Екипата на Куманово навистина максимално се бори и за сега се води добро. 2 гола предност. Добро е што и домашниот голман Виктор Петковиќ одлично почна да го чува својот гол, веќе има 7 интервенции. Меѓутоа загрижува феноменалната партија на гостинскиот голман Горан Паунков. 16 интервенции до сега им создадува многу главоблоки на ракометарите на Куманово, се извинувам, меѓутоа очекуваме во продолжението на преварот да се разбуди Мартин Ангеловски, веќе полого време нема постигнато гол. Бомбардерот на Куманово. Но да видиме финишот во секој случај ќе биде интересен на овој дерби напревар. Интересно гостинскиот тим до сега нема ниту еден гол преку својот кружен напаѓач Мацин. Добро е чуван Стоилов. Девет метри за Младост. Узунчев, Стоилов, брани Петковиќ, изворена реакција. Мора да се искористи овој позитивен момент на овој дерби напревар и сега Куманово да постигне гол и да поведе со 3 гола разлика. Тасовски, Кузмановски, Ангеловски, Кузмановски. Не смеја вака да се комбинира таму каде што е најгусто. Тасовски и брани голманот Паунков. Нема предавање, одиме понатаму. Мора да се игра вака цврсто во одбраната, да не му се дозволи на противникот да дојде до чиста ситуација. 8 минути до крајот на мечот. Куманово 17, Младост 15. Узунчев не се реши таму да влезе. Ташков, Стоилов. Стоилов. Одлично игра во одбраната Стефан Кузмановски. Повторно Стоилов, брани Петковиќ. Штета ова топка влезе во голот. Четврти гол. Меѓутоа аплаузи за Виктор Петковиќ, кој одлично го чува голот на Куманово во второто полувреме. Сега е потребен гол. Наумовски, Ангеловски. Имаше таму играње со нога, топка за Куманово. Кузмановски, Тасевски, Ангеловски.
И сега какво промашување на Наумовски, чиста ситуација. Мора се реализираат вакви моменти. Ова беше зицерно за Наумовски, меѓутоа многу непрецизно. Еве шанса сега Младост да израмни. Узунчев, Лисичков, Стоилов, Узунчев, Лисичков, проектил и гол. Еве, Младост направи серија од 2 гола. А сега брзоплето бие Тасевски. До крајот на превод уште 5 минути. 17:17. Стоилов брани Петковиќ. Меѓутоа сега какво невнимание на ракометарите на Куманово. Ова беше нивна топка, меѓутоа останува Младост во напад. Спортски подадена рака од Ангеловски и Стоилов. Мора да кажеме дека на преворот до сега беше исклучително фер и коректен од двете екипи. А и судиската двојка, браќата близнаци Дејан и Димитар Ѓоргиевски, одлично го судат овој напревар. Точно 5 минути и 31 секунда до крајот. Куманово Младост 17:17. Узунчев, Лисичков, Стоилов. Стоилов. Топовски удар, сега тој постигнува 3 гола едно по друго, негов 6-ти гол и еве од 17-15 Младост победува со 18-17. Тајм-аут бара Љубиша Димковски. Мора да се смират ракометарите на Куманово во овие клучни моменти, да најдат сили и да успеат да го добијат овој дерби напревар. Миладиновски и Ангеловски по 5 гола во екипата на Куманово. Тоа се најефикасните играчи на домашниот Дим. Владко Тасовски има 3 гола. Во екипата на Младост сега најефикасен играч е Мите Стоилов со 6 голови. 4 гола има Никола Гоглев. А уште еднаш ќе ги потенцирам изворените 17 интервенции на Горан Паунков. Ангеловски, Тасовски. Топка за Куманово. Кузмановски, Тасовски. Ова треба да биде исклучување, меѓутоа нема ништо од тоа. Ангеловски брз опет напад. И сега е потребна одбрана. 4 минути до крајот на преворот. Еве подрачки од публиката. Стоилов, Лисичков, Узунчев.
Прекашок на Кузмановски. Стоилов, тој е клучниот играч во финишот на овој напревар. Негов 7-ми гол. Ангеловски уште еднаш брзоплето бие. Топка за Младост. Три минути до крајот, 2 гола преднос и сега ќе биде многу тешко за ракометарите на Куманово. Стоилов. Фаулиране Узунчев. Се извинуваме, почитувани гледачи, поради малите технички проблеми на овој напревар. Напад за Младост. Стоилов. Лисичков. Стоилов. И сега брани Петковиќ. Ова е надеж. Девета интервенција за Петковиќ. Фаулиране Миладиновски. Кузмановски. Тасовски. Сега е потребен гол. Гол за Тасовски. Четврти. До крајот нешто помалку од 2 минути. Куманово 18, Младост 19. Сега е потребна добра одбрана да се сочува голот и потоа да се бара шанса во нападот. Но да видиме на потеке домашната одбрана. Еве сега шанса, да видиме. И сега какво невнимание. Неверојатно. Пропуштена идеална шанса за домашниот тим. И тайм-аут, да видиме. Не се пак опомена за домашниот тренер Љубиша Димковски. Точно 1 минута до крајот. 19-18 води Младост. Лисичков. Стоилов. И еве тайм-аут во вистински момент бара гостинскиот тренер на отприлike 40 секунди до крајот. Сега ќе мора да се игра цврсто во одбраната, да не се дозволи некој ефтин гол да се прими. Екипата на Куманово на денешниот напревар ја пропушти својата шанса во нападот. Меѓутоа, едноставно денеска не совладив беше Горан Паунков. Неговите 19 интервенции дадоа огромен придонес во ова минимално водство на екипата на Младост. Но да видиме домашниот тим може би ќе има шанса да успее да извлече барем еден бод во овој дерби напревар. Како стојат работите, екипата на Младост и по 9 одиграни кола ќе остане непоразена во домашното првенство, но сепак да го сочекаме крајот, да видиме како ќе заврши овој надпревар.
Лисичков, Узунчев. Еве сега шанса да видиме. Тасовски. 19:19. Ова е многу важен момент. Да видиме дали Куманово ќе има шанси да атакува на победа. Добар прекашок, да видиме. Узунчев. Добар прекашок и тоа е крај на преворот. 19:19. Но да се чекаме и овој удар. Успеа Куманово да се спаси од ова непријатна ситуација. Но сега ќе мора да бидат внимателни домаќините, да се сочува голот. Да видиме. Потребна е максимална концентрација. Да видиме, Узунчев бие над голот и завршува овој дебен напревар. Куманово 19, Младост 19, почитувано гледајќи, надам дека уживавте во овој супер интересен ракометен напревар. На крајот ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со програмата на К3 телевизија.